Во отсуство на детални одговори за набавката на софтверот вреден 81.000 евра, а и откако фирмата стана недостапна за нашата редакција, тргнавме во нејзина потрага. Во зградава нема никаков натпис дека постои било каква компанија. Извинете, господине, убав ден, нема веќе да ѕвониме кај вас. Не кај мене, во зградава, значи да си одите, дали ме разбирате? Дневно околу 250 здравствени работници од различни градови се вакцинираат во оваа амбуланта. Имало ли ситуација да треба да се фрлат дел од количините заради несоодветната координација? Таква ситуација немало. Ние сме синхронизирани. Побаравме од Министерството за здравство одговор колку вакцини и од кои производители ќе стигнат, ако не на месечно, тогаш барем на квартално ниво. Дали ова значи дека прекина или барем делумно запре бојкотот во Австралија, во Америка, во Канада? Живнува. Значи, потпишувањето, особено во Соединетите Американски Држави. Ми имамо демократију, а та демократија не може бити демократија за онога кој хоће да иде против тога система. Сите излезени членови на Социјалдемократскиот сојуз во Струмица ќе го дадат гласот за него. Саботажа.